Дебарца – женска народна носија. Дебарца е издвоен шумовит предел во североисточниот дел на Охридскиот крај. Расположен е од двете страни на Сатаска река и десната страна на Голема река. На запад, преку Караорман граничи со Малесија и Струшко поле. На север и североисток со Кечевија. На југоисток со Железник, а на југозапад и југ со дел од Струшко и Охридско поле. Традиционалните форми во обликувањето екзистирале главно до почетокот на 20 век. Влијание во тоа имале настаните од времето на Илинденското востание, кога поради активното учество на населението во нив, скоро сите села во Дебарца биле изгорени и опустошени од страна на турците. Во неја се испреплетуваат влијанија и елементи од соседните предели – Кечевија, Железник, Струшко и Охридско поле. Женската носија од Дебарца ја сочинуваат кошула, грловче, нараквичиња, клашеник, појас, скутник, џока, џубе, чорапи, калци, сокај, гајтан, убрус и тулбен. Кошулата е изработена од домашно конопно, ленено, мелезно или бубакерно платно, со туниковиден крој од кројните елементи: преден стан, заден стан, клиње, јака корил и ракави со подраче. Според намената се издвојуваат неколку видови женски кошули. Голема кошула или невестинска, до голема или помала кошула невестинска, за на вода, се облекувала во понеделникот по свадбата. Црна или со трупалки, за постари жени, како и други, празнични или секојдневни, за разни возрасти. Од везачките техники најзастапени се црвеш или црнеш, односно лозено, крстина, полнеш, полнеш наурез, крени поклопи, трашец надесно, трашец налево и други. Доминантни бои се ѓувезлија или чиста крокова жолта боја, крваво жолта боја, односно старо жолто-портокалова боја, плаво жолта, лимоново жолта боја, а секундарни бои се сина, зелена, шекерна и слични. Грловче е бело правоаголно парче од домашно платно, служило за покривање на предниот, граден дел, односно предниците. На раквичиња се плетени полуракави кои се носеле од шаката до лактите. На горниот дел, кај лактот се врзувале со врвка, а на долниот дел набрани со манжетна. Изработени биле од куповно платно. Појасот е плетен во вид на гајтан, изработен од црна волна и е прилично долг. Се опашувал над клашеникот. Скутникот е волнен, составен од две вертикални дипли, а ткаен во хоризонтални редови. Долг е до средина на листовите. Џока е црна, клашнена горна, без ракавна облека. Должината е до појасот. Ја носеле млади и стари, само во траурен период. Џубето е изработено од бела клашна. Покрој е како џоката, но малку подолго. Украсено е со црни гајтани. Чорапите се плетени од волна во алова, модра, жолта и бела боја. Составени се од стапало, петица, подногача и надстапало. Калците се волнени получорапи, без стапала. Долги се од глуждовите до под колената и се богато орнаментирани. Сокај
е невестинско покривало за на глава, со ќулавка и широк превес. Богато е везен, завршувал со бели реси, долги околу 20 до 30 сантиметри. Неговата употреба била изоставена кон крајот на 19. век. Гајтанот е составен дел од сокајот. Тој е долго, правоаголно парче од црвена клашна, а накидена со монистра и жапки. На крајот завршува со црни реси, долги до петиците, тоест со должина на кошулата. Над црните реси се ределе покуси црвени. Се носел 1 година по свадбата. Во составот на носијата екзистирал до почетокот на 20. век. Убросот е видна бела правоаголна марама. Тој бил везен со коприна и се носел над сокајот. Тулбенот е видна марама за помлади. Се носел на почетокот на 20. век, а паралелно со него почнале да се носат и црни шамии.